Здраво на сите и добре дојдовте во 55-тиот дел на зачудувачки факти. Сите 10 документирани луѓе кои живееле најдолг живот се жени, и тоа од 116 години па се до 122 години. Зборот емоуџи е јапонскиот збор за сликовни карактери. Тие настанале во 1999 година, кога мобилните оператори се обидувале да ги подржат потребите за пораки на 80 милиони корисници во брзо растечката технологија на мобилни телефони и се надевале дека емоджињата ќе намалат потребата на праќање повеќе текстуални пораки. Повеќе од 3200 потврдени нови планети се откриени со телескоп. Најсилниот инсект во светот е смрдливиот тврдокрилец. Тој може да издржи тежина 1140 пати повеќе од собствената телесна тежина. Тоа би било како просечен човек да влече 6 двокатни автобуси полни со луѓе. Ако во Велика Британија ве фатат како повредувате или убивате лебед, или крадете едно од нивните јајца, можете да бидете казнети или пратени во затвор на 6 месеци. Джордж Вашингтон е единствениот претседател кој нема живеено во Белата куќа. Филмот The Hunger Games бил забранет за гледање во Виетнам, бидејќи го сметале за премногу насилен. Grand Banks, Newfoundland, Канада е најмагливото место во светот со 206 магливи денови секоја година. Повеќе близнаци се раѓаат во Нигерија отколку на било кое друго место во светот. Белата куќа, Empire State Building, Sears Building и Dodger Stadium се толку големи што имаат свои собствени поштенски броеви. Секоја година има повеќе од 10 милиони свадби во Кина. Паровите во просек трошат 12.000 долари за секоја свадба. Папата има своје собствено возило кое го користи за јавни појавувања, наречено Папа Мобил. Возилото има стакло кое е отпорно на куршуми, како и шипка на која тој се држи додека стои и мафта на публиката. Дизајнирано е да го заштити, а сепак да биде видлив за народот. Луѓето кои живеат во Естонија можат да гласаат преку интернет уште од 2005 година. Бувовите не можат да ги тркалаат или движат очите, па затоа мораат да ги вртат главите за да погледнат наоколу. Јајцата на птиците имаат мали дупки или пори кои им овозможуваат на малите внатре да дишат. Јајцето на кокошката има повеќе од 7000 пори. Аљаска има повеќе од 3 милиони езера, па дури 222.000 километри квадратни од Аљаска се покриени со вода. Јастребот има 8 пати подобар вид од човекот. Во Фейрбенкс, Аљаска, поларната светлина може во просек да се види 240 ноќи годишно. Во тие ноќи, небото е осветлено со бои кои се движат од жолта и зелена до црвена, виолетова и сина. Постојат броеви на сијалиците во Централ Парк во Нью Йорк за да им помогнат на луѓето во случај да се изгубат. Првите два или три броја ја означуваат најблиската крстосница, а последниот број покажува на која страна од градот сте најблиско. Ако е непарен број сте на запад, а ако е парен, тоа значи дека сте на исток. Малите кафени лилјаци можат да изерат и до 1000 комарци во еден час. И тоа беше се за 55-тиот дел на зачудувачки факти. Доколку сакате уште, лайкнете го ова видео и не заборавајте да се субскрајбнете на мојот канал. Фала ви многу за поддршката и ние се гледаме во следното видео.